Денес екипата на Мастрав Муабет е на гости во Прилеп. Прилеп, градот на јунаците, јунак меѓу градовите, но и градот на добрата скара, на добрата музика, на доброто пиво, градот на тутунот, но и градот на добриот мајтап. Прилеп е херојски град, чие јунаштво продолжува во борбата со новите предизвици, секогаш пркосен на сите видови и облици на јарем. Неговите карпи од луѓе, јунаците, се крале Марко, кој го чувал градот под неговите Маркови кули, Зародиш под карпите, стариот град Варош. Калеш Ангја, чија судбина ја овековечи Стале Попов во истоимениот роман. Грабнатиот ангел, Ангја, со потекло од старавина, по чија убавина се дрзнал турскиот кадија, затварајќи ја во прилепските сареи, покажа како се брани честа. Таа е икона на отпорот, заедно со Ангеле, незиниот близнак, исто грабнат на 5-годишна возраст за јаничар. Колку само се посегало по македонската раса и сила, удирале да го скршат духот, да го здробат, заробат, да го негираат, но напразно, продолжувал, посилен, разгорен, ревносен. Грабнувањето на Ангја е мотив за непокорот во овој крај, изразен во Мариовската буна, одговор за сите Анги, мајки, сестри и жени, самите војводи за својот образ. Прилепчани се цврст и жилав народ, секогаш горд и бескрајно креативни за мајтап, уметност и прогресивни идеи. Еден од нив е Итар Пео, символот на итроштината и кликерот, Мариовскиот мастрав на шегите. Овој град на јунаци, меѓу кои се и Марко Цепенков, чуварот на народната уметност, Шакир војвода, нашите машки карпи од Карпалак, слава им за положениот живот. Прилеп има јуначка нарав, јунак меѓу градовите со вистински орден, па дури и со улица по име Бидимаш. Може ли овде под врвот кој пие и сонце и молњи, над таа дива камена убавина, да изроди поинакви луѓе од тврдокорни, непокорни и горди, водачи со ум и мисла, со дива убавина? Прилеп е роден од подкарпи и затоа има дух и срце на карпа. Една таква е и нашиот гостин, внук на Шакир, војводата од 2 метра, чинар на фамилијата, со крошна под чија сенка денес се разгранила уметноста. Сега сме во центарот на Прилеп, а јас ќе бидам искрен и ќе ви кажам дека ни на крај памет не ми текнало дека нашиот следен гостин е прилепчанец. Е, па изненадување. Денешен наш гостин е Марин Бабич. Актерска легенда, шоумен, радиоводител, актер, уште милион работи можам да ги набројам за вас. Една забава. Ајде, која? Марин Бабич никогаш не бил актер.
Како не? Марин Бабич е глумец. А, по глумец. професија. Значи, вие глумците, кој ќе кажам глумец ми кажат актер. Тоа е некоја Некоја дефиниција која што ја не можам да Тоа е разберам. некоја измислица, нема да кажам од кого, покоен е колегата, Добро. кој што многу се грижеше за македонскиот јазик, инаку по потекло од Прилеп. Ај ќе кажам Илија Милчин. И тој го, да не било по-српски, глумец, да било актер. И сега го прашав него еднаш, добро викам, actor на англиски, актер на француски и на бугарски нормално. Од французите, од бугарите го земале. Зашто викам актер? Актер е учесник. Актер значи акт значи чин. Актер значи учесник во некој чин. Сега се случува дека на балконов еден чин и вие сте актер во тој чин. Сте актер? Не, вие сте само вие сте Така, јас сум актер во чинов. Вие сте учесник во чинот. И не сакам да бидам учесник, сакам да бидам глумец. Ете го образложението, зашто сум јас глумец, а не актер. Епа, добар ден и добро ве најдовме. Ај добар ден и добро ми дојдовте. Знаев ја дека во Прилеп идам дека денеска вие ќе бидете водител, не јас. Јас ќе се потрудам. Да не излезе од мастрав муабет, мајтап муабет денеска разговорот. Во Прилеп сте. Во Прилеп треба да очекувате се и се што. Спремен сум. Јас во Прилеп кој ќе излегувам, кој ќе го шетам куќето од Црна Сабајле, пред да излезам, прво дебело размислувам кој ќе ме кој ќе ме сретне и кој ќе ме слизне. Стално, постојано ние се начекуваме кога ќе се видиме и стално некој некому се обидува да му го спушти. Напред назад идам со разговорот. Тере. Од каде прилепчанец? Значи секаде пишува Марин Бабич, роден во Белград. Во Белград. Да. Во Белград, баш во Белград, бидејќи како што не признавам србите што Скопје го викаат Скопје, така и не признавам македонците кога го викаат Белград. Белград. Име не се преведува. Име не се прилагодува. Сарајево или Сарајево? Сарајево. Добро. Со Ј. Од каде Марин Бабич прилепчанец? Марин Бабич има најмалку од својот живот живеено во Прилеп. Се на се 9 години има живеено. Инаку сум, кажавте, роден во Белград, меѓутоа растен на Водно. И јас во Скопје, кога сум покрај Прилепчанец, кажувам дека меѓутоа сум и помалку водњанец. Зошто се фалам дека сум Прилепчанец? Затоа што најубавите години, адолесценцијата, времето на создавањето на персоналитетот и така натаму, го стекнав токму во Прилеп. Имав прекрасно образование во Прилеп, бидејќи Прилепската гимназија во тоа време, сега не знам како е, во тоа време беше на многу високо ниво. Со многу ценети професори, од кои што многу научив, многу учев. Љубовта кон книгата, кон размислувањето и така натаму, се до тоа го стекнав во гимназијата Мирчарца во Прилеп. И од гимназија одиме за Софија? Од гимназија одиме за Софија со една година за доцнување, бидејќи бев повторувач во гимназија, повторував. Затоа што еден професор по физика на еден час ми рече, вика, ти или ќе бидиш човек или ќе бидиш глумец. Одбери си. Викам, ќе бидам глумец. Еве ти кец. И така повторував, ама јас му вратив веднаш. Викам, професоре, ако ќе умрите, гробот да си го направите како пирамида. Зошто?
за да не висе на гробот. Добро, ма каде е поврзувањето Белград со Прилеп? Значи имате потекло Прилепско или не? Имам потекло Прилепско, јас сум горд на тоа потекло. Добро. Прилепско. А тоа е за мене неповторливата личност во мојот живот, а тоа е мојот дедо Шакир војвода, Крсто Гермов Шакир. Многу мудар човек и тој Прилепчанец. Тој е роден на 300-400 метра од ова место каде што сме сега. Така да и нормално татко ми и мајка ми се втората врска. Добро, затоа бидејќи пробував да најдам информација околу тоа, но многу малку пишува. Значи секогаш пишува роден во Белград, студирал Софија, Так. работа во Скопје во драмски театар и оние работи за Прилеп ги нема никаде. Многу е тешко да се наткава, да се сокрени као некоја тајна. Не е никаква тајна, едноставно например на Википедија скоро ми открија дека јас сум бил македонски глумец србин. А и за тоа прочитав интересна работа. И тоаш и се слушам со ќерка ми Маја, викам, тато, викам, ти знаеш, викам, што пишува на Википедија за мене? Не, тато. Отвори, викам. И отвара србин, српско порекло. И викам, тато, има ли начин ова да се избрише? Србин. Да се мамне тоа србинот. Било каде. И ќерка ми повична, вика, не го шешкајте кучето, си лае, тој е славниот Мајло. Овако, после ќе го сликам и него. Апели Джекито? Е? Джекито апели? Ами Лилто не е тук. И го избришавме тоа. Не дека имам нешто против србите, едноставно е дезинформација, бидејќи јас сум граѓанин на Република Македонија. А што сум граѓанин на Република Македонија, не можам да бидам друго освен македонец. И сега како се живее? Подобро или подобро? Сега сме демократија. Прво, демократија зборот е измислица на властодржците. Демократија не постои. Прво, самиот збор демократија е составен од два збора. Демос, Народ? народ, кратија, власт. Значи власт на народот. Кога народот владел? Никогаш. Тоа е само колку четка да мудрат на народот, да ме каве, во демократија живееме. Како не? Знаеш ли што е демократија? Не знам што е демократија. Поводникот на моето куче, кој е долго 5 метра. И јас го закачувам на поводник кучето, му го пуштам поводникот и тој се затрчува. И ама нема, повеќе од 5 метра нема кај да оди. Тоа е демократија. Добро, ма попуштено е од другите. Другите се постекнати и ги држат поблиску. Секој за себе, важно дека мојот Мајло си живее во демократија од 5 метра. Многу ви е релаксирано овде во малото. Попуштено, права малска атмосфера. Да. Каков живот живее? Во што уживате сега во овој период? Сега малку се попуштивме со мерките. Каде наоѓате инспирација? Па вака, многу едноставно. Јас сум како мечките. Зимно време си одам на топло, во Пештера си спијам, Добро. во Скопје. А како ќе се стопи времето, јас така си доаѓам, едвам чекам да се стопи времето. А плюс имам и притисок од другарите, кои што ми се. Сите се желни за Балконов, овде, да се направи гезме, да си правиме гезмиња и да си уживаме. Така да мене во Прилеп ми е доволно ми е само за себе на местото и живењето. Немам потреба од сега поготово со короната која што беше, нели, Прилеп беше центар на корона, а и за тоа ќе ви кажам зашо е центар. И едноставно
со другар ми Мачакот си ги шетавме кучињата низ мало, околу мало, лево, десно и си уживавме овдека на чардакот наш. Ја можам се спремал за шетање, ама Тешко. излезе идејава да се седнеме овдека на тарасичка паметно моментално. Без гајле, ако треба и кетеринг, кафеаната е спремна, подготвена, која што тебе може да направи кетеринг, ќе го донесат кетерингот, само да зиме. Што кетеринг, прилеп се знае, само за скара, така. За месо се број еден. Така ви Па кажа. Прилеп без кој не каснал скара во Прилеп, не знае што е скара. Да. Не знае што е скара. До души за пици ми рекле дека добри прават во Прилеп. Што прат? Пици правеле добри. Како не Кој прави? пробал пица? Кој за пица јадам. Пица може ми во Скопје по телефон да нарачам. Ајде се, пак fast forward денеска ќе биде интервјуто. Зашто центар на короната? Ајде да се вратиме назад. Дали знаеш што значи зборот Прилеп? Старословенски. Не знам. Прилеп значи љиљак. Ама тоа од бугарите. Значи, бугарите, Бугарите и французите ги научиле. не, што сака нека е, али значи љиљак. Ајде! Ајде ја нека. Да не и даеш на жена да пие. Одма кршат. Уште не, добре. Абе, уште не почне да пијат, лом прават. Добро, сега е порелаксирана атмосферата. Гледам дека е градот живнат, дека народ се движи. Прилепчани важат за енергичен народ. А види, последиците од тоа што ќе од релаксираната состојба допрва ќе ги гледаме. Кој ќе ја здисаме. Од стегнати под клуч клаени. Многу интересно. Онако, јас, например, кога почна короната, јас не крием дека кафаната за мене бил втор дом. Секојаш сум сакал да седам во кафана со друштво, да се дружам и така натаму. И кога почна короната, односно кога почнаа карантините, кога се затворија кафеаните, викам, сега што правим? И на една моја драга дама и рекол, викам, слушај, викам, знаеш ли, пошто мислев дека тоа ќе трае 2-3 месеци, ќе си оди. Викам, знаеш ли што ќе се случи кога ќе заврши короната? Карантинот. Нема се прибра. Кам прва работа што ќе направам, одам во кафеана. И знаеш ли кога ќе се приберам? Кога? Тогаш кога ќе дојдеш да ме собереш. До тогаш не излегувам. Меѓутоа, помина година и кусур, јас веќе никаква потреба за кафеана не чувствувам. Па каква потреба овде на гости сите се? Токму зарад тоа и сум овде, Деливери. и си седам, деливери, си имам овде традиционално се дружиме, мене ми е жал што денеска тоа ќе го нема, пошто ова е идиотско време. Ова не е време, ова е невреме. Не дозволува да се седи долго, инаку дека традиционално се прават толчени пиперки, значи не пинџур, толчени пиперки, се прави тавче гравче и се јаде биено сирење. Традиционално. 2 пати во текот на летото, кога ќе дојдам и кога ќе си одам. Готвида? Да, Ширден? да. Готвам, правам и ширден. Меѓутоа не смеам да кажам како го правам, оти прилепчени ќе ми се налутат. Ајде едно тешко прашање. Уф, Може, уи, кај стере. има подобри кафани, во Скопје или во Прилеп? Многу едноставен одговорот. Таму кај што има добри луѓе. Добро. Во кафеана со добри луѓе, кафеаната е одлична. Секоја кафана е добра. Секоја кафеана е добра. Се разликуваат ли кафаните сега со кафаните од времето? Па се разликуваат и тоа многу се Бидејќи има разликуваат. голема разлика од боем до оној кој што скапува во кафана и
Нели пие колку само да се напие. Па мене зошто ми недостасува кафеаната? Ми недостасува заради тоа што не знам во која кафеана да појдам, а да сум сигурен дека ќе најдам своји луѓе. На времето се знаеш. Се знаеш. Одиш во таа кафеана, Таму се. дека Гиго, Цветко, Станко, сите ќе ги... Тоа окружување ќе го најдеш. Сега некои нови клинци дојдоа, нови фаци, Вибер групи. бизнисмени, со М, бизнисмени, трчилажи, по прилепски кажано. Сите зборуваат за милиони евра на маса, милиони евра се, значи стотици милиони евра се превртуваат за 5 секунди на маса и на крај тие што ги превртуваат тие силни милиони, вика, слушај, ај плати ја сметкава, јас Да, со картичка сум. картичката ми остана в канцеларија. На времето се знаеше, например, моја кафеана во која што секој ден во 13 часот јас си седнував, беше и Дадија. И јас ке си седнев таму, си имав своја маса, своја столица на таа маса и седев, се знаеше. Марин ќе дојде во 13 часот и ќе си седне. Послужувањето се знае, спремно се, подготвено се. И еден ден ми приоѓа еден покоен политичар, ми вика, бе, заради тебе ми истера од оваа маса? И ја го гледам, викам, ти кај седеш? Па вика на оваа маса. На која столица седеш? Па вика, тамо кај што седиш ти. Не му викнав на келнерот, дојди ваму, дојде, земи ја столица, смени ми, донеси ми друга. Да не ме фати. Секој ден во 13 часот таму, со другар ми Илчо Пенушлиски, сликарот, Ацо Дукац, има неколку души за жал покојни од тие. Така се знаеш. Имаше некој ред и поредок. Кога ќе отидеш кај Васе Урдин во Париз, кога ќе одевме, се знаеш. Предраг Дишленковиќ, еден од доаените на македонското глумиште, секој ден таму. Секој ден таму си седи на своето место, знам дека ќе го најдам, ќе се најдеме и така. А во Прилеп какви марифет имаш? Какви сакаш. Секакви. Како иде еден ден во Прилеп? Сега со коронава е 2 години веќе, ја малку сум изолиран од самиот град. Изолиран сум, не се Имаш поразличен начин на живот од Скопје? Да, далеко поразличен начин од животот во Скопје, затоа што прво Боемски. помал град, па боемски. Боемштината е тоа е многу тежок поим. Многу лесно кај нас се употребува зборот боем за некого. Да се биде боем, тоа е титула. Тоа е титула, а не состојба. Кај нас боем ако си пијаница или алкохоличар, ти си за многумина боем. А нема врска. Нема врска боемштината со алкохолизмот и со алкохолот. Да, пијачката е тука присутна, меѓутоа не е доминантна и не е единствена. Боем е човек во кафеана кој создава, боем е човек во кафеана кој што знае да направи нешто. Појка е пријател? Појка е пријател. Џокер. Џокер. Немам одговор на тоа што пишува таму. Боем е, например, еден од големите боеми балкански, за кој што ја знам, е Ѓуре Јакшич, поет српски, кој што целата своја поезија ја создавал во 3 шешира на Скадарлија, бидејќи живеел Карши Скадарлија,
А многу интересно дека под неговото живеалиште има една друга култна кафана во Белград, Два Јелена, меѓутоа тој никогаш не одел таму, тој одел во Три шешира. И таму по цел ден седел, а човекот многу малку пиел. Своите песни скоро сите ги создал токму таму. Тоа е Боемот. И Прилеп има микроклима, гледам дека време ми се среди. Мислам дека Не може само да прошетаме. не само Скопје ќе има микроклима. Може, ама да си ја допием ракија, може ли? Нема проблем, не те форсирам. И ти да си ја допиеш ракијата? Не, направивме на здраве или не? Домакинско. Бугарите на секоја голтка викаат, ајде на здраве, ајде на здраве. Добро ви дојдовме уште еднаш. Тоа, добро ве најдовме уште еднаш, ајде. Инаку, кај нас има многу проблем со ова здравицава. Ние останато од времето на робството, беше, се викаше живели. И сега, нема да го заборам, прв пат тој таа кованица на македонски, ја чув од Благој Аристевски Платнарот. Наш познат автор, јазикољубец и така натаму. Седиме во кафејане, и тој беше љубител на добрата капка. И вика, ај да живееме. Викам, ај живеете вие. Што да ви кажам друго. Има толку убави здравици македонски, така да таа кованица им ја препорачувам на сите што ја гледат. Која камера ме снима сега? Оваа камера? Да. Им препорачувам на сите љубители на добра капка да го исфрлат од употреба зборот да живееме. Има едно на здравие, за новогодини, повеќе од тоа што сакате. Ориентот на Прилеп е нанижан во приказната за тутунот, а таа има долга традиција, уште од тутуноберачите и Ленка во Рациновите песни, до денешната берба и животот на комбинатот, кој беше и остана погон на градот. Ако го пуштите погледот да плови по прилепската панорама, тој ќе сопре врз жолтокафената зграда, впечатлива и символична заради својата историска улога. Оазата на тутунот овде си го нашла своето идеално место, под прилепското сонце, кое грее подолго и потопло, среде чистата околина без нус индустрии и во добрата почва. Трите причини кои му овозможија на тутунскиот комбинат да го произведе ориенталниот тип на тутун Прилеп, наречен според името на градот уште во далечната 1930 година, кој стана светски познат и признат. Самата нијанса од златножолта до портокалова и финото еластично ткиво ветува специфична и интензивна арома со пријатен и благ вкус. Овде се обединети речиси 4000 индивидуални тутунопроизводители преку договор за кооперација, а 40.000 жители на Прилеп и соседните општини се ангажирани во производството од 6 до 8 милиони килограми тутун годишно. Тоа значи дека Прилеп, освен што живее од тутунот, тоа е светско име во оваа индустрија. Квалитетниот тутун е уште една дисциплина со која градот се надпреварува со светот, освојувајќи го со аромата на жолтото злато. Море убаво овде средено. Виде? Абе, Прилеп ова не е мајта. Ма е тапџиска работа. Седиме на тараса, дожд паѓа, дожд врне, сега овдека сонце не изгоре. Бидејќи јас сум договорен со Севишниот, му шепнав дека кајде е, ќе треба да излеземе надвор,
А штом треба да излеземе надвор, треба сонце да угрее. Бога ми, какво е времево за фактор, че плаче сега да се намачкаме, зашто ќе изгориме? Не, фактор че пази, Многу во овие средано морам да. па ова морам да кажам дека претходниот градоначелник на овој град не е важно од која партија е, бидејќи јас не сум партиски човек, не сум определен. Секојаш сум бил волк самотник. Во среди парков, вака за мерак убавина. И фактички овде сега како седиме, досега седевме кај мене на чардак, а сега седиме во мојот двор на некој начин. Ова ми е двор. И супер ми е кога ќе видам убави жени да поминуваат и така натаму. Пази са камерманов, професионална деформација, го регистрира моментот на убавата жена. Се го била, се го била детето. Ами прилепчен че дете. Шо да биде, како да не го бива ако не е од прилеп. Таман ми даде сега една тема. Жени, мажи. Видов, тука во мало имате интересно име на улица. Добро, Види маж. добро. Од кај такви поеми? 100% тоа е некоја незадоволна жена. Незадоволна жена од разни причини од својот маж. И толку силно му се развикала на мажот и му рекла: "Абе биди маж еднаш бе." Туку мало, комшигата не ја познаваш? И така настана, се шегувам. Најверојатно има причина зашто е биди маж. Меѓутоа за мене најлогично е тоа некој што не бил маж, некој му се развикал: "Бе биди маж бе еднаш." Што значи тоа биди маж? Не значи оди на пазар, испазари, не значи замети го дворот, бавчата и така натаму. Да ја види спалната. Да. Така мажот, значи, јас сум газда у куќа и јас кажувам кога јас ќе ги перам лиштата и кога ќе пегувам. Така е, и нема да пеам. Нема да пеам. Нема да пеам. А тоа да не се залажуваме кога веќе ме чепнуваш на таа тема. Ние мажите многу сме меракли да се фалиме со жените. Леле, сношти она што сум ја, партал сум ја направил и така натаму и така натаму. Те овој вика вака, те овој вика, жениве си молчат. Не кажуваат. Зошто не кажуваат? Затоа што тие сето тоа што ние мислиме дека го правиме, тие го прават. И ако тие не ни дат причина да ние се фалиме утре други ден, нема да имаме со што да се фалиме. Кога сме виделе овакво куче и кучка да се спарат ако кучката не ја подигне опашката или не му пушти мирис на кучето. Истото и кај луѓето е. Ева ти е джентлменско кај тебе. Ова ти се Знаеш и добри фори ти се, морам да ти признам, вака како ги возвишуваш жените. Не за џабе те викаат романтичар. Па види, има ли нешто повозвишено од жена? Нема. Тука се сложуваме. Перфектна машинерија од жена. Постои ли? Не. Не. Она таа го создава животот. Ама јас да не сум. Ами ти ако не си, некој друг ќе е. Меѓутоа таа е која што го создава живот. Добро, од каде името Бебули? Сме на темата жена. Надимак, не, те викат Бебули или не? Не. Ама кој ќе кажат Бебули се знае дека за Марин бабечки. Јас Што значи Бебули? Пак ќе спомнаме на моја драга дама, која што ја оставив нагалено Бебули. Место Бебушко, место Мило, Маче и така. Го изговорив зборот Бебули, ми се допадна тој збор, се фати, а бидејќи бев
дебело влюбен во неа. Тој збор остана и во нејзина чест настана името Бебули и мојата уметничка и концертна дејност на тој план. Може за гледачите малку повеќе да откриеме, еве и конкретно и за мене. Што е Бебули? Што значи Бебули? Бебули значи нагалено и тепаш на некоја жена. Значи ја ословуваш како драго суштество, како мило суштество, како она. Не, мислев на концепцијата на Бебули. Аха. Па тоа е мој концерт на поезија. Имам снимено во тоа време касета се викаше, не се викаше CD. Бебули 1 касета. Беше само Бебули. Пошто ни на крај памет не ми паѓаше дека ќе стаса до некој ниво таа институција Бебули. Па дојде време да снимам уште едно Бебули, сега CD, во модерно време. И така настана Бебули 2. Под притисок на мои блиски луѓе, едниот од нив ќе го спомнам, ќе го кажем, Трифун Костовски, мој многу близок и драг човек, постојано вршеше притисок и врши притисок врз мене. Како говориш поезија, како правиш ова, како правиш она, зошто не правиш концерти? И еден ден се запнав, викам, ќе правам концерти, па што сакам ќе биде. И со поактивна дејност концертна на тема Бебули, почнав 2019 година и доста успешно ја завршивме. И љубоморната корона ми се вика, а ќе правиш концерти? Нема да правиш концерти. Сега ќе видиш ти. Така да, после година и пол дена пауза, повторно настапуваме. Во моментов кога ќе оди емисијата, најверојатно ја ќе се потам на сцена во Гевгелија. Додуше, не, ќе бидам на средина на концертот, кога ќе трне емисијата. И се надевам дека ќе успееме и дека ќе биде успешна таа мини турнеја Струмица, Валандово, Гевгелија. И дека ќе продолжиме после тоа следниот циклус, другиот дел на Македонија да го тепаме. Лутам на животом без тебе, без себе, без личност, без Бога. Без тебе не ме любиш. Без себе, бидејќи убавината бега. Без личност, кога сум далеко од тебе, секој дел од мене се растопува. Без Бога, душава Господова ја заборава, мислејќи на Твојата љубов и како да ја земам. Прилеп не е Прилеп без импозантните карпи и локалитетот Маркови кули, споменик на природата. Според современите геохронолошки испитувања, се работи за геолошки процес од над 700 милиони години. Импозантно. Карпите се феномен, скулптури во релјеф, а кулите на ридот, кои самиот е кула од карпи, го прават местото надреално. Самиот масив си има своја природно-научна приказна, зачинете и со историја врз сите тие запци, острици, печурки, плочи, топки, пештери и силуети. Овде природата си го распослала своето камено сценарио. Овие грамади во митската војна на титаните, кои се гаѓале со карпиот кој се тресел светот, се идеални за филмови како Игра на троновите, Годзила или Господар на прстените. Да знаел Холивуд што има во Прилеп, одамна ќе го направеше филмски град. Тука се наоѓал и дворецот на кралевите Волкашин и Марко. Според некои историски наоди, тврдината во 13 век ја бранеле само 40 војници. Незиниот јужен зид денеска го красат трите сочувани кули од далеку воочливи. По смртта на кралот Марко,
Во 1395 година населбата била освоена од турската стража, а нејзините жители се засолнале во околината. Тогаш под Марковите кули се развила населба поделена во неколку маала. Така настанал стариот град Варош со своите 77 цркви, познат како Марков град, Боздоган меѓу градовите. Под него денес во чаршијата се мерат силите во мајтап, лав муабет, најдобра скара и кригли пиво. Мастрафот на Прилеп е неговиот вкус, непосредност и пргава нарав. Се крие во изненадувањата кои се сервираат апанзас, а остануваат оригинални и незаборавни, какви што ќе ги паметиме за секогаш. Колку си романтичен од 1 до 10? 20. 120. 120. 120, затоа што многу души ми викаат дека сум дури и патетичен. Нели? Мене не ми пречи да сум патетичен. Зашто патетичен? Па не знам. Тие што се попрагматичните луѓе, Која е разликата меѓу романтика и патетика? Нема. праша ги нив. Праша ги тие, а? Праша ги нив, мене не. Не ме прашува и мене не ми пречи да бидам и патетичен, да бидам и романтичен, тоа не го крием. Не го крием. Уживам кога ќе добијам повратна информација од публиката дека ме следи, дека ме слуша. И поголема радост и среќа од тоа во животот немам. Имавме ние 2019 година новогодишен концерт во Прилеп, на кој што учествува и Даци Александар. И направивме концерт 2,5 сати. И среќа што од непотистички причини, лажам од непотистички, од квалитетни причини учествува и мојот внук Огнен Јанески. На 2 пати ми има предупредено на моите концерти дека Вујко, абе ти сат имаш, гледаш сат колку трае концертот. Во Драмски театар мојот проштален концерт кој што сам си го организирав, бидејќи Драмски не ме удостои да ме испрати. Јас и ден денеска немам решение за пензија. А си пензионер? Аз сум пензионер. После 3 сати концерт, кај што учествуваше Бени Шакири, Златко Оридјански, Драган Спасов Дац, Анастас Становски, Алјоша Вучковиќ од Белград дојде да ми направи чест. Концертот траеше над 3,5 сати. И да не беше Огнен, да ми викне. Сатот го гледаш ли ти? И јас на шефот на бендот му реков Сечи. крати, крај. Така да ме прашуваат сега колку ќе траат концертите. Викам, ништо не зависи од мене. Ако не се погоди публиката, ако не се погода ја на публиката, концертот ќе трае изузетно кратко. Меѓутоа, ако се погодиме едни на други, тоа трае до безвес. Марин Времево пак не опоменува. Вика, прибирате се под тенда. Па да бидам искрен, ми даде време. Ми рече, тере што ќе правиш, прави пола сат до 40 минути. Ние да ги продолжиме сега прилепските марифети. Пивце да се напиеме, Биди, скаричка, во мезенце. Прилеп да дојдеш. Да не каснеш скара, прилепска, и да не се напиеш што ако не е златен дап, се ти е бадијало, ко да не си бил во Прилеп. За ракијата расчистивме битно. Ракијата е расчистена. Ајде да се прошетаме да Се. завршиме уште едно крупче. Под Маркови кули, како јунак убав млад. Со векови гордо се распослал Прилеп, нашиот град. Илјада години срце несебично ни даруваш. И сега секој нека би. Во градот под Марковите кули
Новиот кралски манир продолжува во 21. век, во нова чаршиска еуфорија. Таа е во одмерениот прст пена, испотената чаша и голтките кои разврзуваат дружба и муабет. Уживањето е царско, како што е градот на пивото, шегата и добрата скара. Приказната за течниот мастрав, еликсирот на младоста и моментот на добрата забава продолжува. Овде јунаштвата се мерат во кригли и здравици. Прилепска пивара е матица на нектарот од јачмен и генератор на градот во трката по првенството на вкусови, уште од 1924 од нејзиното основање. Тогаш производството било мануелно и растело до почетокот на Втората светска војна, достигнувајќи 8000 хектолитри пиво годишно. Од тогаш до денес, оваа регионална првенка се изборила низ сите економски перипетии во стабилно акционерско друштво за производство на пиво и безалкохолни пијалоци. Прилеп освежува и со газоза, чија тајна се содржи во уникатната арома. Мисијата што ја движи Прилепска пиварница е и начинот со кој ја доби и постојано ја потврдува довербата на потрошувачите. И што би рекол нашиот гостин, на здравје нека ни е, за многу години, од врвовите на Марковград, меѓу небото и Карпите. Si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais. Pour traîner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret. Et si tu n'existais pas, j'essaierais d'inventer l'amour, comme un peintre qui voit sous ses doigts naître les couleurs du jour et qui n'en revient pas. Et si tu n'existais pas, dis-moi pour qui j'existerais. Des passants endormis dans mes bras que je n'aimerai jamais. Et si tu n'existais pas, je ne serais qu'un point de plus dans ce monde qui vient et qui va. Je me sentirais perdu. J'aurais besoin de toi. На здравје. Мене Крале Марко да ми се допаѓа. Па биде генерално, во моментов Прилепска пивара почнува да го приматот го држи. Многу интересно, затоа што едно време пивото Прилепско не беше тренд, беше некој друго пиво тренд. И јас морам да признам дека до пред 2,5-3 години го пиев тоа другото пиво. Меѓутоа, кога се опив од пола шише, решив дека веќе јас со тоа пиво немам ништо заедничко и му се вратив на Прилепското пиво. Мора некоја женска да ти ставила нешто во пиењето. Ама и таа се опи од пола. Намерно. И таа се опи од пола пиво. А башка не беше женска која што чекаше нешто од мене. Се знаевме се фино. Али интересно, се опив од пола пиво и реков,
моја уста веќе од тоа пиво нема да се напие и си се префрлив, одно ми беше лесно и од локал патриотски причини. Златен даб, брат, чиста работа. Ни дуе, ни подува, ни наждригање те тера. Едноставно убаво питко пиво. Ќе видиме сега со кебапчињата како ти клизе. Види со кебапчињата, гајбата нека ја донеса тоа. Ако те немам тебе во кадар, што сме направиле? Инаку Кисела е еден од најдобрите готвачи кои што јас ги познавам. Кај нас. И моето коњак место секогаш кога доаѓам во Прилеп е овде. И се чувствувам најубаво овде, а неговиот син Петар е еден прекрасен вокал кој за жал престана да пее. И тој ми беше главниот фронтмен пејачки на концертот во Драмски театар кога го правев. И жал ми е дека престана да пее. Ајде, одма да го земам. Одма да го земам, пошто сега со Шило ќе се договориме. Инаку, ние тргнавме да го изненадиме господинот Марин Бабич, но тој нас рече прво да ни изненадил, да отидеме прво на кебапче за загревање, а потоа може да правиме ние што сакаме, да го изненадиме како ние сакаме. Што сакате правите ми? Го испопали кебапчето. Ајде да видиме. Да видиме кебапче мака седе, јас си го сакам лутко. Може. Биде какави се? 2 кебап. Еден човек кој ќе дојде во Прилеп и кога ќе нарача 10 со кромит, келнерот го гледа, дал да му каже Што му вика? Да. не претеруј. Добар мастрав. Не да е мастрав, тој е мастрав и муавет бара. Ајде на здравје. Чекај. Ајде и камерманот да му ја видиме раката во кадар. Ајде, земи си. Ајде. Инаку позади камерата е Владко. Машко си, Владко, како викаат. Лиги ми протекла. Не провоцираш. Па пробај. Зашто ќе Доста со муаве, дај малку да завртиме на јадење. Прилеп е јунак меѓу градовите и заради надпреварот во економијата. Во денешно време јунаците се наградуваат за општествена одговорност, за паметна инвестиција и меѓународна перспектива. Неговите денешни локални гиганти или јунаци на новото време се компаниите кои го развија, осовременија и го направија градот препознатлив по квалитет. Витаминка е една од нив. Успешна приказна која го оправда слоганот светско, а наше, освојувајќи со вкусовите на нејзините брендови. Од Прилеп до Јапонија, во Париз, во трафика во Квинс и маркет во Мароко, со визија да се освои светот со препознатлив вкус. За Витаминка стана возможна мисија. А дека тоа е така, говорат нејзините успеси, нејзиниот капацитет и нејзината посветеност кон иднината на градот. Витаминка е повеќе од традиција. Таа е национален белег, ризница од македонски брендови, кои ги поврзуваат сите генерации со спомени, препознатливост и стандард. А тоа го постигнува со искуство, иновативност, етика и модерна технологија. Оваа домакинска компанија е куќа на прехрамбени производи и вкусови кои ќе ги најдете насекаде, бидејќи се за секого и за секоја возраст. Таа е прилепски мастрав, дел од големото семејство кое ги задржува младите да го бараат својот сон во својата земја. Ние го имаме задоволството да уживаме во врвот на вкусот на самиот врв, затоа што уживањето е највистинско и најсладко кога знаеме дека е наше.
Златен даб. Нов изглед. Уште по-добар вкус. Активирај се со Актив, бомбони со витамин С и гуарана за повеќе енергија. Од Витаминка.